Марио, и покрај високата предност на првиот надпревар против Татран Прешов, гостувањето во Словачка мора сериозно да се свати со оглед на квалитетот на противникот и ликот кога Татран игра пред своите гледачи. Па да, како што рековте, 8 разлика, ама би рекол јас дека тоа не е ништо, дека сигурно таму ќе играат сите. Тука беа преполовени без играње на Рабек, на Урбан. Ништо мора да одбраниме тие 8 разлика за да се пасираме на Final Four што сите нели го сакаме. Во последните месеци и половина од сезоната Еврофан Перистер сам зависи од себе, што практично беше и целта на тимот. Колку е екипата подготвена за предизвиците во домашната и регионалната сцена? Па сега после Татран ни следи дерби и двобој во автокоманда против Алколит. Па ништо, многу важен меч за нас, мора да го добиеме, а нема да биде лесно воопшто. Тие играат добро, добро се воиграни, секој знае што прави. Мора ние да се спремиме добро за тој меч. Ако сакаме за потоа на 7 мај тука да се бориме со Вардар. Сигурно вториот надпревар против Татран Прешов ќе биде поинаков за разлика од првиот, и со тоа што Перистер гостува, но и за ликот на словачката екипа која што очекуваме да биде скоро па комплетна. Така, не очекува еден тежок надпревар во реванш со Татран. Ние одлучивме да одмараме 3 до 4 наши играчи кои беа преоптеретени во овај дел од првенство и од ФХ лига, така да за овој надпревар ќе им дајме поголема шанса и на помладите играчи и на тие играчи што имаа помала минутажа.